Билатералната соработка помеѓу Македонија и Франција, односно реализацијата на заеднички проекти на македонски и француски општини, тесната соработка на француската амбасада со секретаријатот за европски прашања и назначениот технички експерт кој работи во рамките на секретаријатот, допринесуваат за поголема искористеност и пристап до ЕУ фондовите, истакна францускиот амбасадор во Македонија Кристијан Тимоније, кој денеска се обрати на форумот Европските перспективи за локалната самоуправа. Инаку, сепак, ние на вистина имаме тесна соработка со секретаријатот за европски прашања и Франција назначи еден технички експерт кој што работи во рамките на секретаријатот за европски прашања за да помогне за што поголема искористеност и пристап до ЕУ фондовите. Инаку, но за тоа е потребна влада која што ќе спроведува одредена динамика, а административната празнина која што постои во моментот се разбира дека не ни помага во работата. Денеска зборуваме за Европа која секојдневно се гради во делот на единиците на локалната самоуправа. Често забораваме дека покрај државното ниво постојат и други нивоа. Постои општинско и регионално ниво, односно ниво на кое што се гради вистински однос помеѓу европските граѓани и се гради граѓанството на Европа, истакна Тимоније. Инаку Македонија се разбира дека може и да го даде и својот придонес, но исто така и да ги ползува сите средства кои што стојат на располагање преку Европската Унија, но кои што би можеле да помогнат во напредување на единиците на локална самоуправа, за да може да се има пристап до сите тие фондови, потребно е навистина да постои вистинско планирање, но искористено со огромно знаење, и затоа тука е неопходна целокупната билатерална помош која што нели ќе помогне на Македонија на најдобар можен начин да ги искористи сите тие европски фондови. Форумот на тема Европски перспективи за локалната самоуправа е во организација на Министерството за локална самоуправа и Европската асоциација за локална демократија АЛДА, а во рамки на програмата за соработка меѓу Република Македонија и Нормандија.